Кој уште не ја познава Kia Sportage? Еден од најпродаваните модели на македонскиот пазар со генерации наназад, со свежа титула на бестселер за 2023 година. И што човек да посака повеќе? Дизајн, просторност, моќност, комоција, комфортно возење, силни мотори, избор на менувачи, гаранција, марка во која што луѓе веруваат, персонал што се грижи за возилова да функционира, уште еднаш ќе спомнам 7 години гаранција. Човек што ја сака Kia, што да добие човек повеќе од ова? Ова е славенискиот модел Anniversary 30, модел кој што за одредена сума над основниот модел нуди повеќе опременост, нуди повеќе стилски обележја, нуди дизајн, нуди комфорт, нуди се. Значи, луѓе не го бараат најефтиното во Kia, туку бараат нешто повеќе. Луѓето имаат доверба во оваа марка. Добиваат огромен двоен дисплеј, заоблен по цела ширина, електрично местење на седишта обложени со врвни материјали, со вентилации, со автоматски менувач, со финиш до секаков детал и алкантара овде, тоа се обележјата на таа специјална серија Anniversary 30, која што луѓе чекаат за да им биде испорачена, затоа што ја бираат специјална таа, во која што за одредена сума над основниот модел добиваат уште повеќе. Може ли да се добие повеќе Kia од ова? Ова е сосем доволно. Не да е сосем доволно, туку е луксус. Секако не е важен само возачот, туку е важно и возилото да има семејна практичност, функционалност. И го нуди тоа во секој поглед. Sportage се издвои повеќе во насока на средната класа, изгради име и токму врз тоа име кое што го изгради, постигна да при развојот во оваа генерација биде поместен уште едно скалило над, да се издвои од моделите кои што треба да бидат само најефтини. Овде се добива нешто. И повторно ќе прашам, што повеќе од ова? Да видим какво е возењето на Sportage. Дема возило на Kia со полн резервоар. Значи, и тоа говори нешто. Во смисла на што човек да посака повеќе. Автоматски менувач со многу оригинално ракување, паркерната сопирачка, Mercedes стил, комфортно, тивко, моќно, сигурно. Добро ме предупредува, значи ги има сите системи за асистенција што се потребни од јули. Од година во година се унапредува со опрема, се унапредува со материјали, со серии како ова. Значи ова е сепак Anniversary 30 издание за 30 годишнината на Sportage, Sportage. Амортизацијата остава сигурен впечаток на нашите улици што долго немаат видено асфалт во едно парче. И забрзува, силно, тивко, а задоволство е да се вози. Разбирливо е зошто на луѓе им се допаѓа ова возило и зошто во Kia го чуваат полн резерварот за клиенти, веројатно брзо им се троши затоа што луѓе сакаат да го проверат овој автомобил. Kia Sportage во мај беше најпродаван модел на европскиот пазар во сегментот на компактни SUV модели. Значи го пристигна Volkswagen Tiguan. Не е модел што може да се најде на секој агол, на секој плац за користени возила. Луѓе очигледно го купуваат и си го чуваат ова возило. И повторно прашањето, што може човек да добие повеќе од ова? Или што човек да посака повеќе од ова, па Kia и таа желба да ја исполни.
Kia Sorento. Знаменосецот на Kia, гордоста на Kia. Сосем беше очигледно и јасно дека тоа за што зборувам, уште од насловот беше јасно дека тоа е. Во меѓувреме возам кон Берова, температурата е 40 степени, часот е 15 и 16, датумот е 18 јули и како што гледам, пред мене се спрема, па не време, туку токму напротив, убаво време, освежувачко време, затоа што веројатно ќе врне. Возам до Берово без престанок, без пауза. И какво е чувството да се вози Sorento? Тоа е чувство како да се вози успех. Така изгледа успехот, така се вози успехот. Значи, кога човек ќе успее, односно, што значи тоа? Кога ќе успее во животот? Кога ќе создаде семејство, ќе ги пушти децата на училиште, ќе стекне углед, ќе стекне углед како меѓу пријателите во општеството, така и во својата професија. Значи, ќе важи како професионалец што постигнува заработка солидна, за да може да си дозволи автомобил како малкумина. Во таков случај, човек посакува да се награди, да си го круни со успехот со автомобил како Sorento. И тоа е чувството што се стекнува кога ќе седне човек за воланот на овој автомобил. Се е во чувството. Не е во изгледот, не е во димензиите или во опремата, туку во чувството во возење. Во моментов седиштето има и вентилација, и масажа, додека патувам до Берово, што е околу 150 км оддалечено од тука. Тоа што се чувствува во возењето на Kia Sorento е резултат од бројните тестирања на прототипи, а во меѓувреме, еве како изгледа, пораен дожд, летно време. Таму врне, тука врнело, а во меѓувреме има и грмотевици. Штета што не може мирисот да се пренесе. Многу убава гледка. Освежувачка во секој случај, да, а еве и тука почнува дожд. Во летно време и тоа како ми се вози по дожд. 25 степени. По еден кус дожд. Толку беше од дождот, требаше да биде многу пожеско, затоа што ми е сеедно додека се возам во Sorento со оваа климатизација, со климатизација на седишто, со општо автомобилот оваа класа во кој што изолацијата на кабината е многу поделотворна отколку во автомобилот градска класа или од компактна класа. Значи, тоа е плюс разлика. И што тргнав да зборувам всушност? Тоа што се чувствува во Kia Sorento е резултат од бројните тестирања на прототипи. Целта е да се постигне ова чувство. Значи, човек која ќе седне зад волан и ќе го вози Sorento во какви да било пригода, во какви да било услови, ќе биде среќен од аутото. Тоа се прототипи, значи се изработува една мала серија од прототипи на кои што се испробуваат работата на подвозјето, реакцијата на моторот, бучавата, амортизацијата, колку е ускладена, пренесувањето, односно изолацијата на пренесувањето на звуците од работата на подвозјето врз каросеријата, се проверуваат седиштата, се проверува какво е чувството
зад воланот. И се прават измени, се прават подобрувања, се воведуваат нови решенија за да се постигне ова. Sorento. Ова е врвот на Kia. Имаше еден период кога врвот го представуваше Stinger, Гран Туризмо автомобилот, создаден од инженерот на BMW, на BMW GmbH, значи дотерувањето на подвозјето и општо целиот менеджмент, целото раководење со проектот беше за целиот тој проект беше задолжен поранешен директор за развој во BMW GmbH. Сега таа улога во меѓувреме ја презеде Sorento, а и Sorento пак ја пренесува на EV9. Тоа е целосно електричен автомобил, меѓутоа, додека дојде време да се вози EV9, има уште многу. Sorento е автомобил со кој што човек може да тргне на пат околу светот. Значи нема никаква резервираност. Нема никакво ограничување. И во поглед на моторот, и во поглед на издржливост, и во поглед на конструкцијата и просторот, и воопшто комоцијата, што сигурноста што е стекнува човек во возилото, зад воланот или било каде на кој и да било седиште внатре, тоа е автомобил за да се обиколи светот. И не го зборам тоа напразно, затоа што во САД постои едно рели што се нарекува Газел рели. И на тоа рели учествуваат дами. Дами, токму има еден тим од две дами кои што веќе неколку години учествуваат со Kia Sorento на Газел рели, каде што треба да се вози, чинам дека Аризона, односно тоа се значи некои пусти предели каде што нема одвај дека има некаква трага од цивилизација, дивина чиста. Нема навигација, нема карти, нема никакви електронски помагала. Ориентацијата е целосно според природата. Тоа се многу ветувачки кадри за електромобилност. Меѓутоа, во моментов електромобилноста воопшто не ме интересира. А зошто? 772 километри досек. На поаѓање имав 880 километри досек. Сосем е друго чувството, посебно во Македонија. Просекот до сега е 7,4 литри. Тоа е познатиот 2,2 литарски дизел на Kia, кој што работи мощне прецизно. Значи тоа е, доколку треба да го опишам, се јави навигацијата, доколку треба да го опишам моторот со еден збор, тоа ќе биде прецизност. Работи нормално, работи со command rail под висок притисок и тоа прави и звукот е посебен, можна е резок, можна е редовен. Има многу убава фреквенција. Ова е по стариот пат. Сега веќе споредниот пат во правец на Кочани, затоа што има автопат, меѓутоа намерно го отправ за да ги проверам какви се својствата на комфортна амортизација. Sorento располага со неверојатно изобилство од системи за асистенција. Оризови, полења, многу впечатлива зелена боја, а тоа значи дека напред е Кочани. Просекот е 6,9. Тоа е проекцијскиот дисплеј,
мощна јасна графика со силен контраст и голема површина. На дисплејот ми покажува во која положба се бришачите. Колку технологија поседува овој автомобил. Просечната потрошувачка продолжува да се намалува, во моментов е 60/7. Автомобилов ве наведува на културно возење. А што значи тоа? Човек не мисли на тоа да ги престигне автомобилите што се напред, да покаже колку му е посилен автомобилот или поголем од колку останатите. Значи човек едноставно сака да ужива во тоа чувство што му го посредува автомобилот. Може да биде и многу побрзо. Соренто има резерва во подвозјето и во моторот и за многу побрзо да ги извозам овие свијаци. Меѓутоа, поентата е, барем во моментов, ми е таква мисијата, ми се вози релаксирано. Значи, ова време на патување сакам да го искористам за кога ќе дојдам на одредиштето да си продолжам со некоја си друга работа, да си бидам релаксиран. Тоа е целата суштина на Kia Sorento. Префинетост. Префинетост е како автомобил. Спортаж е оптимум. Далеко од тоа дека е просек, е над просекот како автомобил. Меѓутоа, тоа што го нуди Sorento е префинетост во секоја насока. Секој подрачје кое што влијае врз чувството во возење и воопшто врз ефектот од возењето, се е доведено во насока на финиот автомобилски свет. Неверојатно е колку брзо поминува патот. Кога имаш комфортно возило, моќно возило, тивко возило, да сега е веќе мощно известно дека времето кога ќе дојдам во Берово ќе биде мощно и интересно. Проекцијскиот дисплеј ме подсетува дека има уште 8 километри до Берово. Тоа е важната клучка, десно за Берово, лево за Делчево и Пехчево. Тоа беше само погрешен впечаток дека тука ќе се случуваат некакви бурни временски непогоди. Напротив, тука е фантастично времето. Мек воздух, богат со кислород, на човек да му се наполнат душата и да ужива. Берово. Меѓутоа, тоа што не е лажно и тоа што е вистински впечаток, тоа е релаксираноста. После 150 километри, тоа е куспат, меѓутоа не е автопат, има криволести патишта, има променливи услови на возење, не е секојдневно возење. Доаѓам фантастично релаксиран. И тоа е всушност големината на овој Sorento. Не се димензиите, не е моќта, не се големината на тркалата или бојата или светлата колку се разиграни, туку чувството кога човек ќе дојде на одредиштето. И јас имам цел ден, имам таа слобода што сум побегнал од таа жега, градска неприродна жега, доаѓам тука, можам да уживам. Е тоа е Sorento.
Колку пак е важно тоа што оваа Kia Sorento располага со мотор со 194 конски сили, со 8 степен менове со двојна спојка, со специјални програми со кои што секој може да стане експерт за возење по песок, по мраз, по снег, по кал. 7 седишта. Бројките денес се неважни. Секој може да постигне бројки. Тоа што ја одликува оваа Kia Sorento, тоа е искуството од возењето, впечатоците од возењето. Од моментот кога првпат ќе се седне зад воланот, преку целото доживување во возењето, комфор, моќност, возни својства, опременост, климатизација, сонцев покрив, до моментот кога ќе се излезе од возилото. За сето тоа, за вистинскиот карактер на Kia Sorento, најдобро зборува една ставка која што ја поседува овој модел. Ова Kia Sorento во ексклузивното ниво на опременост, значи во највисокото ниво што го нуди воопшто Kia во Sorento, а бидејќи тоа е знаменосец е воопшто и највисоко ниво што Kia го нуди, доаѓа со масажерка, заедно со масажерка. Не мора да биде тајландска, еве нека биде азијатка. Што се случува? Може да се случи после возењето, после 10-20 минути во возењето, одеднаш почнувате да чувствувате дека седиштата ве масираат. Ништо не сте вклучиле, ништо не сте активирале, едноставно возите 10 минути, 15-20 минути и се вклучува масажа. Посебноста на седиштата кај Kia Sorento, односно на функцијата за масажа, е во тоа што станува збор за автоматска програма. Значи, тоа не е никаква сензација, масажа во седишта, бројни производители ја нудат, веќе и во компактната класа, меѓутоа, предноста, тоа што прави посебни да бидат седиштата е автоматиката. Значи, после одредено време поминато во возење, масажата се вклучува самостојно. И тоа е подобро решение отколку во случај кога ќе седне човек да вози и едноставно или ќе заборави да ја вклучи и воопшто да ја користи масажата, а отпосле дури кога ќе дојде на одредиштето да се сети дека можел да ја вклучи. И тоа всушност најдобро зборува каков автомобил всушност е Sorento. Секако дека го поседува робустниот карактер, цврстниот карактер на Sorento, кој што го прати овој модел уште од првата генерација, кога беше конструиран врз носечка рамка и имаше секакви блокади механички на диференцијали. Секако дека уште го поседува и тој карактер, меѓутоа во исто време представува и луксузен крстосувач, комфорен крстосувач, моćна машина, за се. Во секој момент човек може да се реши туку така, да појде на обиколка околу светот. Овој автомобил, не треба човек воопшто да се мисли дали ќе понуди комфор, дали ќе биде доволно издржлив, дали има простор, дали располага со техника која што ќе го поддржи во екстремни услови на возење. Не е секаде асфалт. И секако треба да се издржи едно такво патешествие. Меѓутоа, тоа е првиот заклучок што човек го стекнува, односно барем јас го стекнав, тој впечаток дека можам, доколку имам на сметка, доколку имам во моментот доволно средства да тргнем на пат околу светот, можам ете уште сега да се решам, јас одам на пат околу светот. Без планови за шопинг, едноставно за возење. Значи, гориво и преноќување и храна. И уште нешто. Таков е овој автомобил. И не го зборувам тоа напразно, затоа што токму има едни дами чинам дека е во Аризона, се вози. Тоа е прочуеното Газел рели, на кое што учествуваат само дами. И тие немаат со себе помошни средства, типот на навигација, компас, телефони. Едноставно се снаоѓаат, доаѓаат до одредиштето во теренски услови на возење, значи тоа не се далеко е од возење по ваков трасиран пат. И
Еден тим со години, две дами, учествуваат на тоа реле со Kia Sorento. Се гледаме. Откако Kia прв пат ја прикажа оваа генерација на Sorento во 2020 година, се случија големи промени. Kia денес се раководи според стратегијата што се води Opposite United, односно обединети спротивности или спротивностите обединети. Намерата е да укаже на тоа дека технологијата се развива со почитување на законитостите на природата, со почитување на природата воопшто. И цела таа стратегија Opposite United се темели врз 5 столбови. Еден од тие столбови е користен како идеја при моделското освежување на овој Sorento, кој што доаѓа по 4 години од премиерата. Значи ова е фейслифт, моделско освежување на Kia Sorento. Промените што се направени при моделското освежување на Kia Sorento се извршени според столбот, што е дел од Opposite United, и Kia го нарекува Bold for Nature, храбро за природата. Направени се големи промени во моделското освежување, во изгледот на предниот дел, на носот. Има неколку промени и отстрана. Во опашот се исто така има неколку новитети кои што се во согласно со промените напред, со промените во стилот, со новиот стил на носот. И секако има значајни освежување и во внатрешноста, во опременоста, во системите за асистенција, во се. Промените во изгледот на светлата се радикални. Тоа се промената главна е во преместувањето на хоризонталната ориентација на светлата од претходникот во вертикална поставеност на светлата. Значи, кај претходната варијанта, кај првата изведба, беше надолжно нагласена присуството на мултибим светлата. Сега мултибим светлата се наредени во линија и со тоа се нагласува уште повеќе, се додава ширина, меѓутоа и отменост и оригиналност. Дневните светла се изведени по пример на EVA 9. Тоа е линија која што укажува, подсетува на начинот на кој што се прикажуваат созвездијата, и тоа е одлика на новиот дизајн на Kia. Има промени секако и во маската. Хаубата е целосно променета, за да се ги заокружи сите тие промени. Маската е уште поширока, затоа што се ослободи простор. Сменете растерот, многу е покрупен растерот, како тркачка машина. Изработен е со сјаен, со црн сјај. Ја има и рамката која што е обележје, значи тоа е основата на тигровиот нос. Има промени и во долната основа, во долната половина од браникот, тоа е исто така целосно сменето. Поширок е отворот. Има нагласено стилска заштита на подвозието, е нагласена, и додадени се воздушни завеси, односно air curtains. Тоа се овие отвори кои што го насочуваат, го забрзуваат струењето на воздухот над тркалата, за на тој начин да се забрза, значи да се забрза тоа струење и да се намали, на тој начин се намалува отпорот на воздухот. И тоа е детал што денес е незаобиколен. Промена секако има и во уште многу детали. Оваа линија, например, е многу впечатлива, вдлабнувањето,
многу убедлив, многу самоуверен настап има. Подсеќа, можеби некој ќе се подсети дека Кадилак имаше ваква ориентација на светлата одредено време, меѓутоа Кија го направи тоа подобро. И секако има промена и со тоа што логото, новото лого сега не е повеќе на маската како претходно, туку е на хаубата. И хаубата е попрофилирана, се надополнува, се надоврзува. Интересен е овој детал, значи тоа не е рамнен завршеток, туку и тоа е доработено. Во Кија се почитува дизајнот како светост, уште од времето кога Петер Шрејер дојде да направи пресвртница во дизајнот, а Петер Шрејер е дизајнерот на Ауди ТТ, кој што подоцна имаше голема кариера во Кија, па меѓу другото и највисоки раководни функции. Тоа е дневното светло, значи истото е видено кај Кија Ева 9, кај електричната Ева 9, а ќе биде и кај цела генерација нови модели, главно електрични, Ева 5, Ева 3, кои што доаѓаат и ќе го почитуваат ќе почитуваат оваа линија на созвездие. Промените во страничната појава се сведуваат на новиот дизајн на тркалата, има неколку нови дизајни на тркало, овие се најголемите, 20 инчи, најголемите што ги вградува Кија фабрички. Овој стилски елемент исто така е сменат од претходно, додадена е малце повеќе отменост, повеќе линии, контури. Има нови бои, ова е секако многу впечатлива боја. Тоа што останува од претходно е ова перка на ајкула. Промените назад го следат стилот на носот. Значи, дводелните светла уште од претходно беа обележја на Кија и беа многу интересен детал. Тоа одамна се немаше повторено. Веројатно во 60-тите, 70-тите години имаше некои спортски модели, спортски купеа кои што почитуваа таква вертикална ориентација и два дводелни светла. Сега се соединети и тие, значи има еден мал гребен кој што ги соединува, меѓутоа главното е во тоа што линијата на созвездието што имаат предните светла, се почитува и тука. Значи овој дел продолжува и пак прави некоја линија. Промена има и во браникот. Значи изведена е ова стилизирана заштита на подвозје за да се укаже на меѓу другото и на карактерот на Соренто како способен теренец. Кија со оваа генерација на Соренто прв пат покажа како марката може да се движи сериозно во насока на премиум сегментот. Соренто е несомнено премиум модел. Изработен е како премиум модел и тоа не важи за опременост, односно само за опременост, за изобилството од копчиња не. Тоа се материјалите, тоа е вниманието кое што е посветено во изработката, во доработката, во најситните детали, во практичноста. Се е вложено во тоа да се направи чувството, престојот во овој автомобил да биде премиум, да биде нешто што е над масовното производство. Пред фейслифтот, Соренто убедуваше со дисплејот. Значи, таков дисплеј беше вистинска реткост и со резолуција, и со формат, и со ракувањето, со функционалноста која што ја нудеше. Исто како и со системите за асистенција. Значи, уште тогаш располагаше со бројни системи кои што беа недостапни кај повеќето марки. Сега, после фейслифтот, повеќе се посветува внимание на автоматизацијата, на усовршувањето на практичноста, на постигнувањето попријатно искуство, возачко искуство за возачот и за патниците. Огромниот дисплеј кој што беше сензација при премиерата на Соренто, заоблен згоре на тоа, повторно порасна. Сега и овој дел располага со пречник од 12,3 инчи, тоа е секако е импресивна димензија. Промената е во тоа што е додадена оваа лента од спортаж
со двојна функција. Смената е графиката, поедноставена е, направена е попрегледна, може да се избираат неколку начини, ќе ги прикажам. Подоцна, че тоа е тој панел кој што е препознатлив од спортаж и кој што има двојна поставеност на копчињата. Тоа се тие копчиња и целата тајна е во овие две полења. Тука се избира, значи, пристап, значи приказ на основните функции, дома, навигација, барање, радио, медија, сетап. Без разлика кој го допирам, ќе се промени. Тоа е можна практична функција, затоа што во возење сепак не може да биде толку прецизен човек. И откако ќе се префали, значи, на климатизација, тука понатаму ги прикажува функциите, може да се избере, значи, брзината може да се мести, да се температурата, да, исто и преку овие физички копчиња може да се избира. И во тоа е промената. Претходно, тука се наоѓа два вакви отвори за воздух и ја немаше оваа функционалност која што навистина одушевува. Со таа промена се постигна во кокпитот да преовладуваат хоризонтални, значи надолжни линии и со тоа да се нагласи впечатокот за ширина. Фантастично е широка кабината, значи целиот Соренто е широк преку 1,9 метар. Дел од бројните функции на седиштата, значи можам да изберам вентилација, надолу, нагоре, грејење. Вентилација и грејење заедно не може. Убаво изработена средишна конзола, значи премиум, со ова површина во пијано се нарекуваше едно време. Овој начин на обложување на површините, значи тука се добива пристап до полначот за мобилен телефон и до приклучоците USB. Има прилично голем број приклучоци, 3 напред, 3 назад, во ред. Сето тоа може да се сокри од погледите и една од нештата што оставаат многу силен впечаток, бирачот за програми за возење. Значи, ротира, P функција во средина и уште една дополнителна функција која што ја обезбедува кија, значи кога ќе префрлам во Р, се чувствува мала вибрација во рачката за да ме предупреди и да ме подсети дека имам префрлено во рикверц. И секако дека не смее да отсуствува гордо испишување на името Соренто, а тука веднаш има уште една функција која што Соренто ја поседува уште од претходната генерација. Тоа е пак двојна поставеност. Имам избор на програми за возење, значи за режими за возење по асфалт, режими, нормално, еко, спортска програма и интелигентна програма. Значи програма која што сама се приспособува според начинот и расположението на возачот. Доколку го притиснам ова копче, ми се активираат функциите за возење по терен. Добро, значи не останува вклучено, тоа е безбедносна функција. И откако ќе го притиснам тоа копче, имам избор до снег, кал, песок. Грејење на волан, аутохолд, за да не мора да притискате на кошница на секое запирање на семафор. Значи тоа е функцијата на hill descent control, доколку се спуштате по поголема на долнина, да не се притиска неумесно врз стопирачките. Значи тоа многу повешто го прави hill descent control, исклучување на старт-стоп, паркинг исклучување, камера. А што е пак сега тоа? Тоа е читач за отпечаток на прст.
Значи може, Соренто може да го препознае возачот по отпечаток на прст. И може да се постава, значи, ограничување доколку е некој новак, доколку му се остава возилото да го вози новак или валет паркинг, значи во хотел, тогаш тоа се ограничува. Командите останале непроменети. Тука не прави толку радикални промени Кија, значи ги задржува овие прикинувачи, нема играње со сензорски полења, па повлекување, откажување од идејата, убаво обработен средишен крак. Нема експерименти ниту со формата на воланот, класика. Воланот е класика. Секако има можност за интервенција врз степените на пренос. Тоа е 8 степен менуар со двојна спојка. Автоматикот се вградува кај хибридот. Тоа е исто уште еден детал кој што се помни од претходникот. Тоа е дел од амбиенталното осветлување и тука се создава интересен ефект. Рачки огромни, седишта, меморија, педантно, односно премиум изработено поле со команди за ретровизорите и за прозорците, па дури и овде има порабено, значи многу интелигентно решено, затоа што тоа е подрачје каде што е изложено на абење и тука ете Кија применила лајсна. Не е тоа само за украс. Таванот исто е многу впечатливо обложен, значи ова е впечатокот е како да се допира алкантара, многу е мек материјалот, меѓутоа тоа што создава спортски впечаток секако е темната боја, црната боја, убав детал е тоа и штитниците за сонце се со истиот финиш, значи многу пријатен материјал. А главното што имав намера да го покажам е се седиштата, ракувањето со седиштата. Значи, возило, седишта. Изобилство од подфункции и функции поврзани со грејењето, со easy access, значи колку седиштето може да се поместува наназад при седнување. Истото и за совозачкото седиште, значи тоа е плюс, дополнителна опција. Добро. И тоа е една главна функција, значи одушевувачка функција. Односно, што значи тоа? Кога ќе префрлам во спортска програма, автоматски се надувуваат овие подрачја. Односно, кога влегувам, например, побрзо, кога влегувам во десен свиок, левиот дел се надувува повеќе за да добијам поголема странична поддршка. И воопшто, кога ќе го префрлам во спортска програма, се надувуваат паралелно за одреден степен двата, односно истовремено се надувуваат двата балони, двете, како да ги крстам, воздушни пенници, за да го прицврстат телото. Истовремено, значи, и овој дел се надувува, за да обезбеди подсврсто седење. Тоа е едното. А другото, Ergo Motion Sit. Тоа се вистинските чуда. Значи, comfortable stretch. Тоа се функциите на масажата. Значи, можам да изберам интензитет и можам да изберам колку да трае сесијата, масажата. 10, 15 или 20 минути. Тука ги покажува, значи, подрачјата кои што се вклучени во масажата. И тоа е уште една функција. Значи,
лумбална стабилизација, односно масажа на рбетниот столб во текот на возењето. После одредено време во возење автоматски се вклучува, значи доколку возам 30 минути или 1 час, автоматски после тоа време се вклучува масажата и го растоварува напрегањето кое што се создава при седење, долготрајно седење во рбетниот столб. Навистина е вредно. А уште повредно е тоа што се добива како стандардна функција во ова ниво на опременост, ексклузив. Електрика за ракување со седиштето и уште една од бројните функции на седиштето. Се намести во залегната положба. А тука има и подпирачи за подколената, функционалност на совозачкото седиште. Значи можам од тука да местам надолжно, можам аго да го местам, можам да го вратам во положба задна положба, односно да се намести во залегната положба. И ете го и подпирачот за подколената. И нормално дека таму се седи господски, господјиски. Електрично местење на управувачкиот столб. Згодно. На колку места и да пишува Соренто, не е претерано. Големо име е овој автомобил. Овие држачи за чаша останаа исто непроменети, тоа е интересен детал, истиот финиш назад. Има и завеси. Чудно е како тоа функционира многу попрактично и со лева рака кај Kia отколку кај други автомобили. Озвучувањето Bose си е стандард. Грмотевиците се природни. Значи, така изгледа време, а така изгледа невреме. Имам преглед на теренот. Што се случува? Значи, и без да гледам пред себе, а не гледам ништо пред себе во моментов, затоа што у горнина добивам представа точно каде возам. Ете, во моментов во рикверс, толку прегледно, има неколку различни прикази, значи можам да изберам. Добра, тоа е веднаш под тркалата, од камерите во ретровизорите. Сега ќе направи, значи, приказ на просторот околу. Ето. Многу реалистично. За да го сменам приказот во дигиталните инструменти, значи може да изберам circle, круг, што би рекли, или едноставно. Добро. И понатаму од секој од тие два прикази, две графики, може да биде поврзан со начинот, режимот на возење, може да биде стил А, може да биде стил Б, стил С, односно во случај за circle, круг, стил А, стил Б, стил С. Со најновиот апдейт, со најновото обновување, на дополнување на системите за асистенција, Sorento може самостојно да изврши промена на лента, значи престројување, само врз основа на погледот што ќе го насочи возачот соодветно откако ќе даде знак
за пристигнување. Значи, при вклучена функција за автоматско пристројување, пристигнување на автопат, значи само давам трепкач, погледнувам во ретровизорот и самостојно Соренто, самостојно си се престројува и се враќа. Значи, Соренто. А тука ги има и овие од звуци од претходно. Така. Секако и Боса учествува во доживувањето. Амбиенталното осветлување не можам да го прикажам сега, меѓутоа е поврзано со овие програми. Sound of Nature. Доброто е тоа што кога ќе го бришете дисплејот, не се паничи дисплејот, значи препознава дека се брише и тоа е интелигентна функција. А кога ќе дадам трепкач, се прикажува слика од камерата за просторот од таа страна, односно ако дадам десен трепкач, се прикажува просторот десно. И тоа секако дека тука на терен не е толку корисно колку што е корисно во град, затоа што кога ќе префрлите, значи кога ќе дадете трепкач, ќе вклучите трепкач, ви се прикажува патиката за велосипедисти. Едно многу невообичаено време, 24-та, отворена е задната врата и бидејќи клучот е со мене, сега ќе се затвори сам. Ете го. Значи и со звук си укажува на постапката. Секако дека и багажникот одговара на смислата што ја спомнав за пат околу светот. Па, тука има и дополнителна ставка, а тоа се нарекува дополнителни седишта. Секоја Kia Sorento што доаѓа на нашиот пазар е 7 Така се поставуваат седиштата, има подпирачи за глава, комотно и не е се подпирачите за глава единственото што се добива дополнително освен седишта. Пак останува простор за багаж и пак промислеле луѓето на тоа дека треба да се пристапи до овој простор тука. Значи тоа е Kia, меѓу другото, практичност, интелигенцијата при развојот на автомобила. А како се пристапува до третиот ред седишта? Нормално, на копче. Толку. И понатаму можам едноставно, релативно едноставно за стомачен човек како мене. Значи тука има копче кое што треба само да се притисне и тоа е се ослободува овој простор за пристап до задната клупа. Секако нема многу простор, но барем е фер изработено и ако треба некаква сатисфакција плюс да имаат патниците што ќе седат назад, веројатно деца, тогаш има климатизација, има чаши, држачи за чаша, има прегради. А кога назад нема толку патници, клупата може да се мести по должина, можам да си додадам простор за нозе, можна лесно оди, тоа е исто дел од премиумот, дел од Соренто, се мести и аголот, значи може убаво да се залегне, може да се исправи. Нормално, кога ќе седнат луѓе назад, треба да се подисправи. Има и подпирач за раце, со држачи за чаша, има и тука држач за чаша, има фина изработка на вратите, Босе озвучување. Простор, Соренто. Зошто не би имало простор? Багажник за пат околу светот. Тоа е вистинската големина на багажникот. Импресивно. А тука има и плюс уште 2 копчења. Што би се случило?
Лево, десно. Па Kia, што друго би очекувале од Kia? Значи, за пат околу светот, за двајца, со простор за спиење и можеби делфин на покривот, пак во контекст на патот околу светот. Се забележува колку е внимавано да се одземе што помалку од просторот, од ширината назад. Значи, ова е вистински квалитет на багажен простор, иако се работи за мултилинк задна оска, што по правило одзема многу повеќе простор од колку крута оска. Тоа е инженерингот. Дури би можело да бидат уште помали кога не би требало да постои потреба од овие држачи за чаша и за преграда. По сите извозени километри, по секакви временски услови, и по жега, и по поројни дождови. Kia Sorento. Оцена. Kia Sorento е знаменосецот на Kia. На марката во која што многумина имаат доверба. Тоа е најдоброто што Kia може да го понуди и да го продаде. Станува збор за автомобил што чини 65.000 евра, со врвна опременост и со мотор со погонска спрега во која што ништо не недостига. Апсолутно ништо не достига и во опременоста, и во просторноста, тоа се подразбира веќе. Kia Sportage е автомобил кој што не се купува за тоа што е поевтин од другите, туку затоа што е Kia. Како што спомнав претходно, затоа што луѓе имаат доверба во оваа марка и без гаранцијата од 7 години. Таа е само кронисување. Меѓутоа, што всушност како влијае овој автомобил? Овој автомобил прави луѓе да сакаат Sportage да го нарачат во специјална едиција. Значи да доплатат кај Kia, да добијат нешто повеќе од Kia. Имиджот на овој автомобил ги продава сите Kia. И Sportage го прави, го создава имиджот, го пренесува, влијае, зрачи, значи сите тие поими, зрачи на сите модели на Kia. И затоа е толку убедлива оваа Kia. Не е само толку така колку да има ете модели во таа понуда. Kia туку влијае за целата марка. Kia Sorento е комплетен автомобил. Во смисла на тоа што за некои луѓе кажуваме дека се комплетни личности. Така и Sorento е комплетен автомобил. За секакви пригоди. Нема ограничувања. Значи, и по терен, и по асфалт, и по за секојдневно возење до работното место, и за шопинг, и за викенд, за секакви услови е соодветен автомобил. И за премиум карактер. Кога се бара да биде премиум возило, е премиум возило. Тоа е чувството, е главното. Кај Sorento е главно чувството. Значи, така изгледа, така се вози успехот. Кога човек ќе успее во животот, сака да се награди со автомобил како овој. А што значи да успее? Значи да изгради семејство, да ги стави децата на училиште, да изгради кариера професионална, углед во општеството, да заработува и да може да се дозволи ваков автомобил. Автомобил кој што не само што е голем, па заради тоа е скап, и не само што е опремен или моќен, па затоа е скап, поскап, значи 65.000 евра, туку автомобил кој што нуди задоволство, уживање, возачко уживање. Тоа е врвен инженеринг, врвна техника, многу практични детали кои што се посебност на Kia и кои што пленат и убедуваат. И затоа тоа е автомобил што води кон тоа луѓе да
ја засакаат оваа марка. Значи, токму поради својствата, поради карактерот кој што го покажува оваа Kia Sorento.